Ранохристијанската базилика од 6-тиот век на археолошкиот локалитет Горица ќе биде новата мета за гостите и туристите во археолошката понуда на Музеј Теракота. Музејот на град Виница во соработка со јавното предпријатие Солидарност реши да направи една акција со цел да го расчистиме просторот околу базиликата, кој што беше во навистина лоша состојба. А целта на оваа акција е да ја ставиме базиликата во на некој начин повторно да ја реоткриеме, за да може да се посетува. И годинава имаме најава за странски туристи кои што ќе почнат веќе од месец јуни да ја посетуваат Виница, па на овој начин би сакале да ја збогатиме понудата на градот и уште повеќе да допринесеме за тоа, значи да се создаде слика дека Виница е еден значаен ранохристијански центар, со тоа што ќе обрнеме внимание и на останатите археолошки локалитети, а не само на археолошкиот локалитет Виничко Кале. Откриена во периодот од 84-та до 89-та година, ова трикорабна базилика, градена од речен и кршен камен, паралелно била и конзервирана, а фрагменти од убава архитектонска и пластика работена во камен, крстови, гулаби и други христијански мотиви се изложени